често наидуваме на изреката ако исчезнат пчелите, ќе исчезне и човештвото. Или како што во изјава која поистоветуваат со Алберт Ајнштајн, кажал дека ако исчезнат пчелите, на човештвото му останува уште 4 години живот. Дали е тоа вистина, научен факт или нешто претерано се драматизира во однос на важноста на пчелите за човештвото? Денес ќе дискутираме со гостинот во мојот подкаст, Методи Митев, дипломиран инженер агроном. Методи, добре дојде во мојот подкаст. Добре најдов, благодарам на поканата да бидам од Биди свој. Така, благодарам што се одзва на нашата покана. Мислам дека многу ретко се разговара веќе на оваа тема за пчеларство, за мед, за пчелите, колку тие се важни за човештвото. И мислам дека ќе направиме еден убав, квалитетен, едукативен разговор пред се, нели, за луѓето. Да, за тоа што значат пчелите, што значи пчеларството во однос на, нели, во земјоделието, во целокупно, да. Целокупно. Кажи ми на самиот почеток, се согласуваш со таа изрека? Види се, можда е премногу кажено дека би исчезнали за толку краток период, значи луѓето, но дека ќе има сериозен импакт ако се случи, значи целосно исчезнување на пчелова, дека ќе биде сериозен да кажем импакт врз човештвото, бидејќи ако со одредени пресметки и проценти знаеме дека околу 50 па можда и 60% од растителното производство се опрашува, односно се оплодува од страна на пчелите. И така да значи зборуваме за висок процент на исчезнување на храната. И директно тоа право пропорционално би влијало врз импактот на човештвото. Да, ќе немаме храна всушност, тоа е поентата на изреката, ќе немаме храна. На индиректен начин е поврзано со храната. Тоа ни покажува само колку всушност се важни пчелите за човештвото. Апсолутно, бидејќи обстанокот на човекот се заснова врз количините на храна. Како што кажеш, значи голем процент пчелите вршат опрашување на самите растенија со цел за да има оплодување па да добиеме плод. Дали тоа се работи за градинарски култури или воштарски култури. Значи, гледано дури таму каде што пример може да кажеме дека во одредени држави, поразвиени држави, пчеларството се гледа исклучиво за опрашување. Најчесто во овошните насади со цел значи зголемување на тонажата по хектар површина за храна, кој што директно значи ни е потребно за нас, за луѓето, за конзумација. Каква е овде ситуацијата во нашата држава? Од аспект значи на опрашување, на оплодување. Пчеларството како Пчеларството значи да кажеме можда во последниве неколку години имаше тенденција на раст, но исто така брзо да кажеме овие млади пчелари или нови пчелари без разлика на возраст што започнуваат брзо доаѓа до откажување на самата идеја, бидејќи кај нас се заснова дека пчелава работи сама или сама се грижи, па ние не треба ништо да работиме со неја. Тоа да кажеме еден мит што во пракси и вистина не е така. Тоа се работи за сериозни вложувања во пчеларството. Ако сакаме да се занимаваме во пчеларство. Не е само да се купат, нели, пчели и опремата и остави ги таму во природа, те за голем физички труд. Значи, бидејќи имаме периоди во пчеларството кога ги спремаме, да кажеме, пчелните заедници, тоа се работи, значи, прегледување на самите семејства. Дали некој семејство е соодветно развиено, дали ќе започне сезоната, дали ќе започне пашната сезона, да кажеме, или пролетната сезона. Зборуваме, тогаш се вложува голем физички труд од аспект на тие прегледи. Тоа не може значи да го искомбинираме машинско, сето тоа е рачно. Сето тоа го работи самиот пчелар. Сега ме буниш и мене. Семејства, прегледи, како се одвива се тоа? Ајде, разглоби ни малку ние, кои не сме во пчеларството. Да кажем, нели, луѓе најчесто го употребуваат терминот кошеви. Тоа го знаем, кошеви. Така, сега, под кош тоа е една пчелна заедница. Самата пчелна заедница, стандард, да кажеме, може да преку 98% во светот, се брои кошница со 10 рамки. Значи, тоа е, значи, сигурно доста луѓе имат видено како изгледа една рамка кога се подига со сотови или саќе, како и да го кажеме тоа.
Сите тие рамки, значи пчеларот треба рачно да ги подигне, да ги прегледа и треба да знае што прегледува. Значи треба прво да биде добро проучена литературата од страна на пчелот, поготово, значи зборуваме за тие што започнуваат текно со пчелот, треба да бидат добро подковени. Теоретски, едукација треба, значи не најчесто и од сам почеток да побараат помош од искусни пчелари, дали тоа ќе бидат пријатели, познаници или слично, да му укажат што е тоа точно кога се прават и прегледи, да кажеме, на самата пчелна заедница. И тогаш е тоа, значи, што збором се влага многу физички труд. Најчесто, да кажеме, со тие пчелари, да кажеме, во тој ранг кај што спаѓам јас, што пчелариме со голема бројка на пчелни садници, на пчелни семејства, тоа може да се случи, значи, последователно, да не требат и неколку дена, најчесто и 5 и 6 денови, континуирано, значи од утро до вечер, да успееме да ги прегледаме самите тие. Тоа е напорна работа, не е само да отидеш да ги видиш пчелите. Да, па не ги гледаш, туку треба да ги добро прегледаш, да кажеш. Колку е опасно пчелите? Опасни се? Нели ве гледаме сите со заштитни одела се и од секогаш ме интересирало. Точно. Па видите, сега ќе ви кажем еден факт. Постои, значи, некоја математичка пропорција или медицински кажано дека над 200 лубоди во моментот може да представува смртна доза кај човекот. И затоа ги носиме тие специфични одела или камбилизони. Исто, значи, на рациве користиме специјални ракавици од кожа, што ни помагаат, значи, да не се случи тоа, бидејќи, како што кажав, значи, ги прегледуваме пчелите, ние сме во нон-стоп контакт, тоа не е кога седиш во двор, нели, па ќе ти налете една-две пчела, ние зборуваме за милиони пчели во пчеларникот. Ти си на нивна територија, Така. И најчесто и со тие прегледи ствараме деловно, нели, агресивност кај пчелови и нормално е дека таа да возврати во тип на самоодбрана. Тоа им е отпор на нив, им го чепкаш местото на живење. Точно, и за тоа ги носиме тие камбилизони, односно заштитна опрема, за да не се случи секој дневно или да примаме голем број на лубоди, што може лошо да резултира во здравјето кај човек. Така. Има разлика дали ќе отидам јас кај твоите пчели или ти? Разлика од кој аспект? Од нивен аспект. Од нивен аспект? Да? Не. Тоа е да мит, може па да кажеме дека пчелите го знаат пчеларот. Тоа не. Тоа сакав да прашам. Се го препознаваат домаќинот, ајде да кажеме. Не може да се препознава, бидејќи ако разговараме, да кажеме, во пашен период. Пашен период е, значи, кога започнуваат растенијата да цветат и имаме обилно медење на нектар. Сега би требало да биде тој период. Сега започнува најчесто. Сега вие ќе заврши дел од баграмовата паша, кој представува кај нас дури најрана паша. Започнуваат и другите. Тие пчели работнички што се наоѓаат во тој период, да кажем, и до есента, имаат некаде животен век од 40-45 дена. Така да буквално не може да го знаат пчеларот. Малку им е времето. Така, и ако земаме факт дека во тој период пчелната заедница со најголема популација, тоа значи станува збор од 45 па до 60.000 пчели во едно пчелно семејство, во еден кош, што кажав. Сакаш да кажеш, кај тебе може да има во еден кош, значи зборуваме до 60.000 пчели. Тоа е прилично многу, да. Значи, наистина немав представа колкава количина, нели, пчели има на пчелно семејство. Така, значи, количината е огромна и најголема, значи, популацијата во тие периоди, во пашните периоди, односно покасна пролет, па се до есента. Кога доаѓа есента, преминувајќи према зима, пчелната заедница е намалува бројката. Да кажеме, ако сме имале над 60.000 во пашен период, пчелната заедница се намалува на 15, па максимум до 25.000. Ми спомна 40 до 45 дена живот. Да, за пчела работничка во пашен период, бидејќи таа константно работи. Значи, тие се пчеливе што од излагување од самата келија како ларва започнуваат со процес чистење на келија, вршење стражарска улога на пчелното семејство, помагање на другите пчели во исхрана на младите ларви што тек треба да бидат испилени. Се е тоа кај нив, значи, да кажеме, организирано по денови на старост. Значи, тоа е безпрекорна
организација имам и прашање колку се тие совршено организирани всушност тоа? Спрема науката представуваат најсовршено нешто. Од тип на организација. Пчела, од цел животински свет, да кажеме, на нашата планета нема ништо приближно што е организирано како што е пчелата. Ние луѓето треба да учиме од нив, а? Делумно дури и учиме. Тоа што учиме луѓе и тоа што се применува во науката, дел и малку луѓе што знаат, се применува во градежништвото. И сега кажете шо во градежништвото. Да, што тоа? Методи, толку прашања ми отвори сега. Ајде, мислам дека подкастот ќе трае 2-3 сати. Што се применува во градежништвото, да, тоа. Вака ќе ви кажем пример. Сите знаеме, нели, или по слики сме видели ова што кажуваме пчелно саќе. Добро. Односно овие шестоаголни кели. Тие се така безпрекорно изградени, значи што буквално човек не може така да ги изгради. Бидејќи во една рамка може да се случи од 2, 3 или 4 страни да започне градење на пчелното саќе, а никаде после нема да ја видиме кај е спојкава. И тоа е совршено зошто бидејќи представува многу цврста структура. И од таму е преземена во градежништвото најчесто во комплексните градби. Сигурно доста луѓе имаат и гледано овие емисии на Discovery како што е граден Дубај и слично. Таму дури и се спомнува тоа. Значи постојање тие метални конструкции, нивно склопување дека делумно е преземано од самото пчеларство. Значи градење на пчелата на тоа идеално саќе што му дава цврстина ако е восок и ние мислиме дека се кретко, вие може да замислите они самата пчелна заедница, пчеливе таму се создават, па таму го акумулираат и медот. Значи ако земеме во обзир една пчелна рамка, ако е добро напуната во мед, во медишниот спрат, тоа е спратот значи над пчелната заедница, што го ставаме дополнително ние пчеларите, исклучиво во пашниот период, може да има количина на мед од 2 па се до 4,5 килограми. Во таа се држи, Да, во тоа рамка. И тоа значи станува збор за перфектно изградена структура. Да, интересен факт е тоа. Само да се вратам на моментот колку е оптимално животот на една пчела. Ми кажа, нели, пчелите работнички знаат да живеат и до 40. Така, значи имаме два периода. Добро. На живот кај пчела. Едните се од пролета до есента, тие резултираат со најбрза смртност или најкраток век на живење. Што кажуваме, значи 40 до 45 дена, бидејќи се преотоварени со работа. Вториот дел е на пчеливе што влагаат во зимски период. Тоа е последниве пчели што се испилуваат од самото легло и тие играат улога да ја заштитат матицата со тип на грејење и хранење се до пролетниот период кога таа повторно ќе започне со носење, односно сневање на јајца, за да дојде до накачување повторно на популацијата на самата пчелна заедница, за да биде спремна во пашен период, воедно и самата пчелна заедница да преживее како единка. Значи во зимскиот период се во зимскиот период е најдолг век на живење. На пчелава во пролетниот до есенскиот, пошто се преоптоварени со работа, односно со акумулацијата на мед, е така, затоа и најкраток период. Така, работниците. Како што можем да разберам, имаме различни видови на пчели. И сега овде ми е прашањето, извини, јас лаички прашувам, но кој го прави медот? Кој вид на пчела? Така, значи, прво започнува со, како што кажеш, секоја пчел спрема деновите на старост има улога во заедница. Добро. Од одредената денови на старост зависи пчелова работничка дали ќе работи во самото пчелно семејство, значи во самиот сандак или кош, како и да го кажеме, значи, или дали ќе излезе во природата да собира нектар. Нектар како суровина, значи што не е за мед, бидејќи тоа е многу дискутабилно, сите прашуваат како пчелите собираат мед. Пчелите собираат нектар, не собираат мед. Добро, да разјасниме и тоа. Да не те прашам на тоа. Да, тоа е значи суровината. И најчесто значи во првите неколку дена од испилување од ларва во возрастна единка, значи во пчела, тие значи вршат улога, работење во самата пчелна заедница во кош, не излегуваат надвор. Како што достигнуваат одредена старост и започнуваат да излегуваат надвор и да акумулираат најголема количина нектар, но како што знаеме, значи во пчеларството не е само продуктот медот, туку имаме повеќе продукти. Да кажеме
може да прополис, се спомне. Прополис, што знам, да. Така, значи, матичен, како беше другото, матичен млеч? Матичниот млеч, да, но матичниот млеч не се собира во природата, тоа се активира со лачење преку жлездите, најчесто мандибуларните жлезди, значи тоа зборуваме се анатомски кај челап. А додека поленот, прополис и нектарот, што не е главна суровина за медот, се собираат од природата. Добро. Сега пак ќе прашам, стасавме кај пчелите, како се прави медот, кој го прави? Навистина не ми е јасно. Како се создава медот? Така, значи самото, како што кажеш, создавање на мед, представа, значи многу сложен физички, хемиски и физиолошки процес. Накратко да го опишеме, делото вие работнички излегуваат на тера, да кажем, по растенијата, по цветовите и собираат нектар. Добро. Со враќање, значи, во пчелното семејство, во текот на самиот лет кај пчелава, значи анатомски гледано имаме како меден желудник. Преку цветот што го собираат нектарот, оди во акумулација на тој меден желудник и во контакт со самите жлезди, да кажеме, се лачат доста ензими што се почнуваат со преработка, значи, на самиот нектар. Како течност. Значи, зборуваме и тука веќе тој прв процес, значи, во тек на лет. Создавање. Со самото враќање, значи, во кошницата, доаѓа до, да кажеме, празнење на пчелата, на тој меден желудник или меор, како да го кажеме, различно се среќава терминолошки во различен тип на литература, ако зборуваме, и се доаѓа до акумулација во келиите, односно во сакето, пчелното саке. Тоа зборуваме за овие шестоаголните кели. Така. Подоцна, значи, од кога е тој физиолошки процес започнат со различни типови на ензими од жлездите, анатомски гледано од самата пчела, започна со негово ладење од страна на тие пчелни работнички што сега работат само во кош. Зошто е битно ладењето и одржувањето на температурата? Бидејќи нектарот како нектар собран од самите растенија содржи голема количина на вода. Сега истата таа вода треба да се испари и да добиеме густа субстанца, односно како што е медот всушност. Тоа е накратко кажано, значи кој е процесот физиолошки процес гледано за мед. Сега ме интересира за една тегла мед. Добра. Колку пчели треба да работат или колкав временски период, не знам како функционира тоа, треба да помине за да добиеме една тегла мед? Вечна дебата, а и читајќи по литературата ќе најдете најразлични бројки, да кажеме, некои од нив ќе бидат и милионски бројки. Али вака накратко ќе ви кажем пример како што е направен опит и пресметка врз багремот. Се смета дека за да добиеме 1 грам од багремот како мед, самата пчела треба да посети некаде околу 5.500 цветови. Во денови тоа колку е? 1 грам. Сега во денови не може да дискутираме. Зошто не може да дискутираме? Бидејќи тоа зависи од самата околина. Пчеливе најчесто летаат од самата пчелна заедница некаде до 3 километри. А ако ние имаме паша што е на 200, 300 или 500 метри, значи самата пчела, ако дискутираме во бројки на уместо 15 лета, полетување, значи враќање, може да направи 35 лета. Значи, се зависи во која... Зависи од далечината. Да, и зависи во која област е самиот... Така, зависи после од самите растенија. Не сите растенија медат исто, односно со лачење нектар. Некои лачат повеќе, некои лачат помалку и затоа, значи, многу е некоректно, дискутабилно да зборуваме дека за 1 килограм готов мед ни треба 2 милиони цветови да бидат посетени. Или дали ни требаат така, или за една тегла мед ни треба да кажеме 10 часи или ни треба 3 дена. Бидејќи тоа е фактот, значи се зависи далечината, зависи количината на медење, односно лачење на нектар од страна на растенијата и зависи, како што претходно напоменав, од самата популација, колку и самото семејство е спремно за да влезе во тој пашен период. Замислете ви дека ако и тоа се случи, бидејќи од целокупниот пчеларик не 100% од сите кошеви, односно пчелни заедници, се спремни да влезат во пашен период и да акумулираат нектар, односно да започнат со производството на мед. Што зависи тоа? Колку се спремни тоа зависи, значи, најпрво зависи како е помината зимата.
во пчелната сезона. Зависи од матицата. Или некој што, да кажеме, луѓето викаат кралица. Таа е таа што ги снева јајца. Што се грижи за опстанок на пчелите. Бидејќи ако за добра матица се смета матица која што дневно е способна да снесе до 2000 јајца. Бидејќи како што претходно и кажевме, нели, животниот век е многу краток и тоа континуирано расте. Секој дневно матицата снева, а секој дневно имаме и губиток. Значи на изумирање на пчелите што ја достигнале старост. Добро. Интересно е тоа. Мислам, има сигурно уште многу детали кои треба да се дискутират, но со оглед на тоа дека немаме, како што кажавме, немаме цел ден време, нели, да дискутираме. Во секој случај интересно. Јас например, ни еден од овие податоци не го знам, најверојатно затоа што нели немам никаква допирна точка со пчеларството, но мислам дека луѓето треба да ги запознаваме со тоа за повеќе да ги ценат пчелите пред се. И тоа што ние вие го произведувате како производители на пчеларството. Колку луѓето го ценат медот кој вие го произведувате, нели? Тоа е производство. Вака да кажеме. Колку години си производител на мед? 10 години. 10. Што покажува твоето искуство? Знаеме ние да цениме? Можда, значи и медота и пчеларството како гранка се смета за не толку доволно или да кажеме се смета по цената во нашата држава, за разлика ако зборуваме во светски рамки гледа. Исто така и конзумацијата на мед во Македонија, на Балканот или во светски рамки, исто така не дека се наоѓаме во количини со развиените европски земји кои што посебно обрнуваат внимание на продуктот, што е за мед и негова конзумација. Дали тоа ќе биде секојдневна конзумација, дали ќе биде во различен тип на преработки, најчесто во дополнителни исхрани или тука кај нас најчесто е, значи може ли да јадам палачинки или вафли со мед. Тоа тоа зависи и самите количини. Може да кажеме во Македонија се наоѓаме на некое средно ниво. Ни фали се уште едукација и информираност на граѓаните пред се, нели, за Моје мислење ни фали тоа многу. Многу за самите конзуматори, луѓе да знаат прво за каков продукт станува, бидејќи ја добиме и нели вечната дебата дали е храна или не е храна медот. Тоа е најчесто. Сега има уште една, како да кажем, недоумица. Ако си на диета, можеш мед да јадеш, па нели е шекер медот, па што се случува? Мислам, нели, има и такви недоумици. Добро питање, пошто кажувте шекер, нели? Тоа е таа едукација што им фали на луѓето. Биде кога се стана збор за шекер, се мисли на нешто штетно. Така. Едукацијата или знаењето, да кажеме, ако го продлабочиме или го зголемиме, ќе видиме дека шекерот е само комплексен збор. Ние имаме повеќе типови на шекер. Значи тоа дали ќе бидат моносахариди, дали ќе бидат полисахариди, дали ќе бидат олигосахариди, тоа зависи кој тип на шекер има здравствена улога или е подобро за конзумација, кој има потешко или кој, да кажеме, причинува во поголема дозација лош фидбек врз организмот. Што? И многу луѓе, значи тоа уште го мислат дека медот не е шекерен продукт. И сега ние кога зборуваме, значи дека за шекера, тука треба да разграничиме дека кај медот преовладуваат моносахаридните шекери од типот на глукоза и фруктоза, кои што организмот полесно ги акумулира, кои што на организмот му треба. Додека ако ги земаме, ако го земеме рафинираниот шекер, кој најчесто е така, значи тука станува збор за дисахарид, односно друга формулација на шекер што е сахароза. Гледано. И сега од тој биохемиски аспект како зборуваме, значи ние сахарозата ако ја внесеме во организмот, треба некој да ја разгради на моносахариди или во литературата кажем на прости шекери, тоа е тоа глукозата и фруктозата. И тоа е тоа, значи претходно кога спомнав, значи со самата акумулација во тој меден меур или меден желудник пчелава, кога го прима, значи нектарот, голем дел се полисахариди. И со лачење преку мандибуларните и други железди што ги поседуваат пчелите, започнува, значи, лачење на тие ензими што вршат разградување
отсложени во попрости шеќери и затоа финалниот продукт кај медот станува збор за големи количини на глукоза и фруктоза, кои што немаат лошо влијание врз човечкиот организам. Да ја разјасниме таа дилема. Да, затоа кажав, шеќерот е комплексен збор, но стана збор кои шеќери, колку шеќери, во кој процент се наоѓаат шеќерите во самиот продукт. Значи, убаво е да се јаде мед. Има ли количина оптимална која треба нели да ја конзумираме дневно мед? Видете, по некои здравствени испитувања и хемиски испитувања од страна, значи колку треба да конзумираме, доаѓа како е средна вредност во научната фела или научното поле, како и да кажеме, грам по килограм тежина кај човекот. Значи, ако земаме средна тежина на човекот 70 килограми, научно гледано не требаат 70 грами за конзумација дневно. Тоа е за здравје, што викаме. Да. Па видите, медот најчесто добро е и правилно е да се конзумира во здравствена состојба. Бидејќи тој врши ујачување на самиот имунолошки систем кај човекот, што ни помага за не така нема да се разболеме, туку потешко или самиот организам да биде поотпорен. А ние знаеме кога сме болни, нели, кога имаме настинка и се, тогаш пиеме чај со мед. Тогаш се лекуваме. Најчесто е така или најчесто е во зимскиот период, тогаш сите зимаат мед. Да, па видите, потрошувачката и конзумација тогаш најмногу расте. Од есента па се до пролет. Колку е тоа оправдано, нели, дискутираме за тоа само во зимскиот период и ние, а и на децата се дава, нели, мед. Да. Значи, па тоа кажам, значи не е оправдано, значи тоа не е врзано со календарски гледано. Секојдневно не треба да. Да, треба секојдневна конзумација на мед. Да, сега, имаме, поправиме ако грешам, планински мед, полски, така се викаше? Така, значи Јас ги знам потемен и посветол мед. Така, тоа што е разликата и кој знаат некои нели да препорачаат за тебе тој мед, за тебе тој мед? Вижте, што е разликата? Идеална препорака према конзуматор не постои на мед. Од аспект на научно гледано имаме многу поделби на медот. Прво имаме дали е монофлорен или е полифлорен. Што зависи тоа? Најчесто или напросто кажано еднороден мед. Така и од едно растение. Што? Значи монофлорениот мед потекнува и се смета ако многу луѓе да кажеме кај нас што е баграмов мед, костанов мед. Значи тоа не е дека е 100% баграм или 100% костан, бидејќи практично не можеш во природата да ставиш рез, баграмот ќе цвета овие денови, други растени и билки немаат така, нема да бидат цвета така. Се смета дека доколку над 50% од нектарот е добен од едно растение, тоа е монофлорен мед. И затоа кај нас го имаме баграмов мед. Тука кај нас кога кажуваш во Струмичкиот регион тука или на ниво на држава? На ниво на Македонија, па може да се каже и на ниво на Балканот, од кој што да кажем по баграмов мед можеби на Србија е на прво ниво за производство. Во Струмичкиот регион е исто така познат во овој подбеласчен регион костанов мед. Така. Кој што е доста специфичен и може да се каже во нашиот регион го има само во тој предел, бидејќи изобилува со костан. Друга поделба имаме, како што кажевте, дали медот ќе биде ливацки, планински или шумски. Може да би и таа класификација е најзастапена кај луѓето. Ливацки мед се мисли на мед што е со посветла боја, полесен мед, потекнал од ливадите, од најразлични типови на билки. Планинскиот мед представува нешто измеѓу шумски и ливацки. Што значи во планиниве кај што може да се сретна ливацка паша, доста лековити билки, а воедно имаме и, да кажеме, одредени жбунести или дрвенести растенија кои што и такако даваат добри количини на нектар, што е важно за пашата на самите пчели. И шумски мед, што потекнува од шумски. Тоа е најтемниот мед. Така, најчесто таа класификација ќе се види темен до црна боја, некој што спомнуваат. И знаат луѓето да кажат, тоа е најквалитетен, најдобар мед. Така, значи по било која класификација да одиме, не може да кажеме дали едниот или другиот кој е подобар. И тоа најчесто што зборуваме, бидејќи не можеш на различен конзуматор да му кажеш кој е најдобар. Тоа самиот организам. Да, и тоа ми беше прашањето, кој е
Репер за добар мед, нели? Кој мед е најдобар? Репер за добар мед е секој мед што е чист мед, зборуваме за квалитетен мед, купен од пчелар, и вие како го усеќате внатрешно, значи од кога конзумирате. Дали ви причинува различни типови на тегоби, дали ви одговара вкусот, аромата, густината. Да кажеме, и затоа секој конзуматор се избирува од последователно неколку проби на мед. Се има конзуматори исклучиво на ливадски, на планински мед, што е и најчесто не ги мешаат. Аха, значи тоа искуството индивидуално, индивидуално. Не значи дека ако каже овој темниот мед, од искуство ти кажа. Не. Многу луѓе знаат да кажат ово е најквалитетен темен црн, најдобар мед е тоа. Не, значи, не, тоа зависи од типот на пашата и од растението што ја добие. Се, уште малку имам прашање за конзумацијата. Добро. Ако се стави во врел чај, добро, мед, ги губите бенефити, нели, кои реално би требало да го добиеме од медот? Така, и тоа е едно од дебатите помеѓу луѓе во топлиот чај и најчесто лимонадата, кои што го користат. Правилно конзумација е на мед, ако може, значи да го конзумирам со директна конзумација, значи лажица во уста. И каква без лажица? Без негово растварање. И тоа. Тоа е најголемиот мит. Не смее да биде со метална лажица. Тоа никаде не е научно докаже. Тоа само се зборува. Може би маркетиншки повеќе, а? Може да и маркетиншки за производителите на дрвени лажици да пробват, да. Може да маркетиншки како промоција, да кажеме, нека да може да видиме најчесто, ајде, некај нас новостранските маркети, самата дрвена лажица да биде прилепена за самата амбалажа, со теглата. Да бидам искрена, непрактично. Никогаш не успеав да се снајдам со тоа. Многу јасно, да, многу јасно. Тоа да се избегнува. Но научно гледано не е докажано дека дали во дрвена или метална или пластична, да кажеме, без разлика, нема некоја јасно граница дека се губат од својствата. А од аспект, значи, со негово мешање, прашањето што беше за чај, било која субстанца која ќе биде истратирана во топла течност на одредена температура, факт физички гледано дека губи дел од својствата. Зошто? Бидејќи со најразличните компоненти што се наоѓаат во медот, хемиски или биохемиски, значи тоа, да кажеме, со различен тип на анализи во биохемиските лаборатории се утврдува, нели, некои субстанции имат лесно растварање, други тешко. Дел со одредена температура го губат својството. Тоа значи, што ви беше прашањето од аспект, нели, на лековитите својства, да кажеме, да, можно е дел од својството, значи да се губат. Но не во цел да кажеме дека е погрешно да користиме мед со чај. И за џабе го пиеме медот, не е точно, значи сепак е убаво да се конзумира мед, но најдобро, како што те разбрав, период, да, за заменот на шеќер се користи медот за во чај. И во секој случај поздраво и не е грешка, отколку да конзумираме рафиниран шеќер. Да, апсолутно тоа. Имам едно прашање, верувам дека ќе ги интересира голем дел од популацијата, диабетичарите. Смеат да конзумираат мед? Научно гледано и статии дека е потврдено дека може да конзумираат, но тоа треба да биде во мали количини и во корелација со лекарска консултација. Бидејќи и диабетисот, значи имаме повеќе типа на диабетис. Во гледано, да кажеме, секој консуматор, секој човек има различен тип и на телесна тежина. Може и тоа влие. Значи, таа е целна група која што треба предпазливо да врши конзумација на мед и најчесто во корелација со лекарска консултација. Така. Имаме ли некои негативни последици од прекумерна конзумација на мед? Апсолутно, било од кој продукт, да кажеме, ако прекумерно конзумираме и вода ќе имаме последици. Исто е тоа, што кажеме, бидејќи во самиот мед преовладуваат моносахаридите, односно глукоза и фруктоза, кои што директно се конзумираат од страна на организмот, може да дојде до прометување, значи, на шеќерот во крвта. И затоа, нели, како што спомнавме претходно, дека од прилика кажано грам по телесна течност за конзумација, а не дека треба прекумерно тоа да го
конзумираме. Дури да бидеме предпазливи во секој случај. Така, најчесто ми е прашањето, јас конзумирам по една лајчица мед, но што правиме кога ќе јадам палачинки, дали ја накачувам количината екстремно? Тоа не. Значи тоа не, но сигурно не може да си дозволиме секој ден да јадеме по 10 лажици мед. Тоа не. Тоа не. А не би било здраво, ќе има сега палачинките со мед во ред ли се методи да ги јадеме? Да. И доста луѓе конзумира. Да кажеме, сакат да го избегнат, да кажеме, различните типови на кремови, што се од чоколадо и мислејќи најчесто некои кои што држат диета или држат здрав начин на живот, најчесто палачинките и вафлите ги конзумираат со мед. Да. Добро, значи може да си направиме вечер палачинки, да си се освежиме малку. Кога ќе се емитува нашиот подкаст, ќе биде 20 мај, денот на пчеларството. Пчелите или пчеларството, како и да е. Колку, нели, начнавме на самиот почеток на разговорот до која фаза е развиено пчеларството во нашата држава, нели? Но еве што се случува на тој ден и има ли колку пчелари има, например, еве во нашиот регион тука? Дали комуницирате едни со други? Има ли иднина за пчеларството, јас така би кажала? Тоа е многу дискутабилно, дали има иднина, били ќе кажев... Не смееме да ги изгубиме, тоа е, нели? Тоа е факт. Тоа е факт, не смее да се изгуби. Но што се случува, нели, постои како ден 20 мај, ден на пчеларството. Се прават некои промени, се оди напред во развојот на пчеларството. Државата, институциите, дали прават нешто да ве поттикнат вас како пчелари за има одредена динамика, значи кога зборуваме се за во нашата држава, значи. Најчесто во текот на годината има неколку типови на средби што се организираат во државата, кај што може да учествуваат пчеларите, кај што се носат, да кажеме, и странски предавачи. Исто така имаме и наши луѓе, значи професори што влегуваат во научната фела од типот на пчеларството, кај што вршат промоција или, да кажеме, се врши дебата на последните најнови научни истражувања. Можда во споредба, сега ќе кажеме вака како репер, бидејќи можда моето најголемо знаење и најголемо пратење и на новитети, како и законите, правилата и прописи, што е многу интересно во последен период од страна што се од Европската унија. Некаде веќе се ставени во функција, ние најверојатно ќе мора да го следиме тој терк. Тоа значи на највисоко ниво подигнато во Србија, основно ќе кажем во Белград, бидејќи во тој дел од Балканот или тој дел од Европа е најголемиот пчеларски саем. Пчеларски саем не од аспект само кај што може да стапиш во контакт со фирми за продажба на репроматеријали, туку кај што се вршат големи научни предавања и промоции, кај што доаѓаат предавачи од ниво на цел свет, кај што идат и представници на Европската унија, да кажат од политичка па гледна точка кои ќе бидат правила, закони, прописи, бидејќи зошто е тоа битно? Медот спаѓа во продукт во првите 10 на светско ниво за фалсификат. Значи, како фалсификуван продукт. Тоа ми беше наредното прашање, нели? Сега имаме и многу увезени медове, увоз на мед и препознавањето, но извините, прекинувам, продолжи со тоа, па... Значи, гледано од тоа ниво на, да кажеме, на научно достигнување и тип на научни собери, дали ќе биде за како научни достигнувања, новитети или едноставно дружење на пчелариве, не е на тоа издигнато ниво во нас држава, за жал. Имаме неколку, да кажеме, помали саеми или денови за организација, што ние си ги нарекуваме како пчеларски саем. Но вие само иницијативно ги организирате, предпоставам. Па најчесто да. Имате ли бројка колку сте во регионот тука? По последно се смета дека има некаде околу 6000 пчелари, иако претходно беше бројкава, мислам, статистичка, тоа можем само да потврдам како беше изјавено, дека претходно е имало околу 10.000.
пчелари. Зборуваме за регионот, тука југоисточен регион и цела држава. Во Македонија и дека бројката на кошници ни е некаде околу 300.000 пчелни семејства. Тоа е солидна бројка. Па солидна бројка, не е за подценување, но спаѓаме во регион каде што може да произведеме високо квалитетен мед. Тоа значи дека наше во светски рамки. И тоа многу луѓе што не знаат, можда тоа требаше и на почетокот да го спомнам. Имаме време, че се разговараме, јас пак се вратам. Во светот ние имаме наша класифицирана пчела, македонска пчела, значи Apis mellifera macedonica. Тоа значи во светски рамки тоа е запишено и тоа е специфично кај нас. Има само во нашата држава. Добро. Да. И тоа е, да кажеме, самото тоа укажува дека на светско ниво, кога ќе излеземе со продукт, зборуваме за специфичен продукт што доаѓа од контролиран и автентичен регион. И тоа не е мала работа, бидејќи не сите држави во светот може да се пофалат со тој факт. Тоа е бренд, тоа е генетски гледано или анатомски, како и да го кажеме од научен збор, дека ние си имаме наша македонска пчела и не многу, може и 90% од луѓето не го знаат тоа. Да. Дека си имаме наша автентична пчела. И таа произведува квалитетен мед. Апсолутно, земајќи го регионот што изобилува со разни типови на билки, за да може самите пчели да имат паша за мед, може да се каже во светско ниво произведуваме високо квалитетно. Квалитетен мед, да. Но за жал сите тие климатски промени кои се случуваат, мораме да ги кажеме. Абсолютно. И целото ова и загадување, и користење на препарати од страна на земјоделците, нели, пестицидите. Колку тие штетат на пчелата? Многу. Значи може да се каже дека е многу. Самото да кажеме, ајде ова од климатските промени, да кажеме. Сведоци сме за големи промени и температурни разлики во одредени периоди кои што можда пред 20 години не се били, или тоа логично кажуваат порано имавме пролет, лето, есен, зима, сега имаме лето и зима. Тоа има влијание врз пчеларството, бидејќи вршува пореметување на самата пчелна заедница. Значи врши лошо распределување, односно диктација на матицата колку јајца треба да снева, како да ја накачува популацијата, бидејќи може да се случи неколку последователни денови, ако имаме, да кажеме, оптимална температура од 25 степени, матицата може да свати дека е више период за накачување на пчелната заедница, а за после да се случи на 8, 9 или 10 ден да имаме пат на 5 степени температура, и тоа си има и такаков, значи, влијание врз самите пчели. Од аспект на загадувањето, сведоци сме, значи, загаденост на дали почвено, воздушно, водно загадување, исто така има. Што некојаш резултира, значи, и со тровање на самите пчелни заедници. Од кој аспект, како што кажавме, работнички што излегуваат на паша да бараат нектар. Може лесно да бидат затроени, бидејќи пчеливе за нивен опстанок, како и нас, трошат количини на вода. Што таа вода ја трошат во количината на летот и исто така тие треба да донесат за пчелната заедница вода. И исто самата вода, ако е загадена, значи може да резултира дали со смртност целокупно на пчелната заедница или да зборуваме за 5 до 10% да влие на смртноста, што не е испланирано во самата. Твоите 10 годишно искуство. Се има случајно тоа? Не, бидејќи се наоѓам во изолиран планински регион. Тоа е најбитното, да кажеме, еве за повеќето пчелари што се пчелари, а не се размислувале на тој начин, да, хоби, или за тие идни пчелари што сакаат, многу е битна локацијата. Бидејќи ако почнеме и литература да читаме, пчеларска литература, многу е посветено вниманието најпрво да посветиш каде ќе бидат поставени пчеливе и индиректно си помагаш на себе. Од избегување од типот на загадување и слични влијанија што може да бидат од околината, а подоцна си директен ефект вршиш врз самите пчели за накачување на количината на мед, ако ги постави, значи, во одреден регион кај што има изобилство, да кажеме, на паша, имаме најразлични типови на растенија кои што
со тие температурни амплитуди ќе цветаат различно, и така да ако одредени растенија не заменат од типот на ниски температури, па другите ќе заменат и ќе имаат доволен унос на нектар, прво за да преживее пчелната заедница, а после значи за производството на мед. Треба да биде во природа и подалек од човек. Апсолутно, што можем да разберем, да. Импактот значи и од прекумерна, да кажеме, или непрофесионална употреба на пестициди, исто така. Значи, бидејќи во денешно време имаме интензивно за жал, производство на земјоделие. Со желба да се направи поголем принос, нели, да имаме повеќе производство на земјоделски култури, но апсолутно, бидејќи и самите фармери, односно земјоделци, се соочуваат и тие со низа, да кажеме, низа проблеми од аспект на напад на инсекти или растење на популацијата несразмерно, бидејќи со промената на температури и влијание. Пример да кажеме, ајде од агрономијата, ако гледаме, сите што знаеме лисната вошка, и ако постојат многу лисни вошки, да кажеме, нема да нафлегуваме во нивна подолба, ако со идеални температури и временски разлики тие прават, да кажеме, некои си 10 или 12 генерации, имаме, да кажеме, типови на лисни вошки што прават 18 генерации во текот на една година, со не тоа сразмерно накачување во последните неколку години со високите температури, тој период на нивна инкубација се скратува и популацијата, да кажеме, одреден тип на лисна вошка, ако правило 18, сега може да прави 24 генерации. И самите земјоделци се, да кажеме, се борат со тоа, и сакајќи или не сакајќи, да кажеме, и ако тоа им представува финансов трошок, тие аплицираат, значи, најразлични типови на пестициди за да ги заштитат самите растенија, и тоа нели нормално си има импакт врз животната среда. Сите сме поврзани едни со други, нели? Се си има влијание на друго, но јас пак ќе кажам, важно е човекот да има едукација, да биде информиран, да има совест за се тоа што го прави, нели? За да си ја чуваме нашата држава. Нашата земја, нашата земјина топка, не само државата. Битно ланецот е поврзан, значи, и растително производство, што кажеме, со пчеливе, со опрашување, па на крајот, значи, и продуктите од растителното производство, и продуктот од пчели, тоа како што е медот или другите продукти, директно ние ги конзумираме и влијаат финално врз нашиот организам. Врз нас, кога те слушам вака со текот на разговорот, сваќам дека сите сме поврзани еден други и многу е важно совеста кај човекот да проработи. Имаме друг продукт покрај медот, прополис, кој го, нели, сите ние го знаеме како лек. Тоа е всушност прополис. Значи вака, прополисот, како што кажам, значи како дополнителен продукт кој што ние пчеларите го имаме на располагање за продажби и конзумација од страна на луѓето, станува збор за собирање смолести материи од растенијата, кои што ги лачат од страна на пчелите. Исти процес, преку процес процес на преработка во устниот апарат кај пчелава, со збогатување на различните типови на ензими, да самиот тој продукт има, да кажеме, здравствен ефект или фармацевски гледано. Да кажеме, да делува од тип на амбиотик. Најчесто. Тоа се спомнува. Имаме и матичен млеч? Точно, и матичниот млеч. Сега матичниот млеч е продукт што станува збор што го создава самата пчела преку жлездив. Зошто? Најпрво е потребен за пчелната заедница, бидејќи со матичниот млеч се хранат ларвите во првите неколку дена, што подоцна преминуваат во пчела, а во цел животен век се храни матицата, бидејќи матицата никогаш не излегува од пчелната заедница. Матица првите денови од нејзино раѓање излегува само да изврши оплодување со трутовите, што се машки единки во пчелната заедница, тоа го прават во лет надвор. Откако ќе се врати, таа никогаш не го напушта пчелното семејство. Еднаш излегува? Да. Само за процесот на оплодување. Со машката единка и 40 дена се... Не 40 дена, за матицата важи друго. Значи, матицата има животен век и до 5 години.
Ако, значи, еднаш е оплодена, значи ако достигнува цифра од 2000 јајца дневно, да кажеме, има. Има долг век. Да. Сега, ако споредиме, нели, 40-45 дена со работничка пчела, а сега зборуваме дека матицата може да опстане 5 години, да. Значи, таа има најдолг век. Да. Но за правилно пчеларење, обично, за тој потенцијал да се задржи околу бројката со 2000 јајца дневно, најрентабилно е матицата да има од 1 до 3 години старост. После 3 години старост, опај нејзиниот потенцијал и тоа може негативно да резултира на пчелната заедница со појава на помал број на пчели. Така. Ми спомна пред самиот старт на подкастот CCD синдром. Ајде и тоа да го начнеме. Што е тоа? Значи, CCD представува кратенко од colony collapse disorder. Преведено, значи, тоа ни значи колапс на колонијата, се мисли на пчелната заедница, и дезориентација. Тоа значи до ден денеска уште се прават научни истражувања да се најде дали еден или да се наведат повеќе причинители. За жал уште не е тоа утврдено, туку цела научна фела што работи на тоа. Значи имат едногласно мислење да кажеме дека се низа или склоп на повеќе фактори, дел од факторите како што кажеме, пестициди, климатско пореметување на температури, влажности, тој период, да кажеме, губиток на временските времиња, пролет, лето, есен, зима. Тие го напуштаат, како што можем да разберам, го напуштаат. Значи, вака, зашто се вика дезориентација, се мисли дека се напаѓа центарот за ориентација и од кога самите пчели ќе излетат, значи по работа, значи по собирање нектар. Тие пчелите работнички подоцна не знаат да се вратат во самата кошница. Се наоѓаат изгубени во природата и како сама единка таа не може да обстои и доаѓа до изумирање. Можда... Да, имаше еден податок, не знам колку е точен, или ти ми кажа, Мери, тоа се извлекуваат податоци, демек 80-90% од пчелите се изумрени и се исчезнати. Па ми кажа дека тоа не е податок, тоа не е податок, кој може да се дискутира. Тоа е застрашувачки, ако е така, нели? Апсолутно, ако биде 90% ќе биде застрашувачки. Но кажуваме еве јавно, тоа не е ниту проверен, ниту податок што ќе го има, значи, појава во одредени значи региони во светот кои што тој, да кажеме, било некаде, но во дел од науката така се, значи може да се пронајде во литературата како CCD синдром, дека што има негова енормност или висок процент на појава. Кој што и во тие региони, да кажеме, е загрижувачки фактор. Што не може да кажем дека во Македонија е тоа. Кај нас не се случува. Не може да кажеме дека не се случува, се случува, но не дека е изразено во таков процент што ќе бидат фрапантни бројките. Да биде загрижувачко за пчелари. Апсолутно, но дека постои, значи дека се работи на тоа да се утврди, се работи, за жал уште, како и за многу работи околу пчеларството, науката уште не може да даде конкретно знаење, уште се проучува дури и продуктите и медот уште се смета дека е недоволно проучен. Поготово и матичниот млеч се смета дека уште не е детално проучен, да кажеме готово го проучивме секако хемиски, биохемиски, знаеме веќе што е и нема повеќе. Со сета таа надградба на различни типови на испитувања, различни типови на апарати што ги има во лабораторијата, секој дневно може да се каже се открива нешто ново, или дејство на самите продукти врз како храна врз човекот, дали позитивни или негативни. Така, еве сега ми доаѓа на памет уште еден мит, знаеме, нели, ако стои подолго време, еве сега овој мет е убав, така го гледаме, но подолго време стои и шекеросува, така, нели, не е нашки кажано. Тоа значи дека се расипува медот или... Не, значи кога зборуваме, најчесто се користи терминот значи шекеросување, тоа е процес на кристализација. Медот како продукт е единствен продукт во светот што поседува способност за самоконзервација. Значи не треба, значи, дополнително различни типови на постапки, дали термички, дали хемиски, за да може да го конзервираме. Тој процес на кристализација, односно преминување на глукозата од течна во цврста форма е баш тоа. Тој се конзервира за да не дојде до процес на негово расипување.
И затоа може да кажеме, или некада може да се прочита, нели, пронајден мед во стари грнени кјупови уште од времето на египјаните и дека е спремен за консумација. Го прочитавме, стар по не знам колку години. Процесот на кристализација е тоа што го прави специфичен и единствен. Значи, продукт, медот да се сам конзервира и подоцна, значи, имаме, да кажеме, консуматор што исклучиво сахранат или конзумираат, да кажеме, кристализираме во цврста форма. Тоа со причина го прават или... Не, ништо посебно, или така им е посладко. Да кажем. Да. А тоа сега, пак ќе спомнам, во маркетите, нели, имаме разни марки на медови, па знаат многу често, нели, да кажат и фалсификати, и нечист мед, нели, додатоци некои за да се добие на цена или на килажа, а ние да конзумираме неквалитетен мед. Што со овие медови? Како да ги препознаеме? Како ние да се заштитиме како потрошувачи, како конзументи, да користиме квалитетен мед? Верували или не, сега да кажеме, со последното излагање во Белград на научна конференција, беше, да кажеме, на еден начин објавено нешто што е за во пчеларството, поготово и за конзуматорите на мед, многу важно, бидејќи самите разни типови на хемикали или хемиски супстанции што се користат во фалсификување на медот како продукт, стануваат се по-професионални и се по-отежнато за вие, да кажеме, како обичен конзуматор, да утврдите дали е фалсификат. Дури лабораториите со основни лабораторски анализи веќе не може. Сега беше објавено дека веќе е достигнато тоа ниво, се прави ДНК анализа на медот. Тоа е врв, значи, во анализата кај што може да се открие директно, без разлика која е најнова технолошка хемиска компонента измислена, доколку ја има во медот, значи, со таа ДНК анализа ќе се открие. Значи, дали станува збор за квалитетен мед или мед кој што веќе подлежал на одредени преработки, доработки или внесување на трети субстанции во него. Так. Исто така со таа ДНК анализа беше потенцирано дека ќе се открие дури и количината на дополнително додадена вода, што е доста специфично, кажеме, нели, што дека е вода, да, но замислите на 200-300 илјади тони, да кажеме, ако додадеме и 10% на вода, тоа се огромни количини. И веќе не е мед, се губи квалитетот, нели? Што, да кажеме, со основни анализи лабораторски, тоа не може да се отврди. Но со ДНК анализа е утврдено дека може, бидејќи имало разлика во додадената вода, од аспект на при процес, да кажеме, ако се работи за фалсификување, со водата која што се наоѓа во нектар од растенијата. Се прави. Но колку тоа доаѓа до нас како потрошувачи, како информација, и колку сме ние заштитени, еве? Сепак, нели, станува збор за бизнис, за пари, за производство, нели, компаниите секако... Апсолутно, не може да бидеме 100% заштитени, затоа што кажеш, се наоѓа во класата меѓу првите 10 продукти што е фалсификуван на светско ниво, не само кај нас. Значи, тоа е сериозен проблем. И затоа последниве 5-6 години Европската унија работи на принципи за воспоставување веќе и на многу регулативи. При самата амбалажа, една од најспецифичните регулативи што веќе се е стапено во тие европски земји е тоа мора да се налага автентичност на самиот мед като продукт. Што тоа значи сега? Тоа е баш тоа дека што од еден начин самите конзуматори, значи купувачи на мед ќе бидат заштитени. Тоа лично јас може да го потврдам сега пред еден месец бев во Германија и стрикно отидов во маркетиве да видам дали е веќе започнен процес на автентичност. Што тоа значи? На самата етикета на медот мора веќе самите компании, дали се производители, дали се пакинг центри и слично, мора да декларираат дали тој мед е 100% од Македонија, 100% од Германија. Доколку се работи за мешање на самиот мед, што е можно, не е тоа фалсификат, а ако нема одредени компоненти додадено, должни се веќе, да кажеме, имаме германски, во оваа тегла имаме 10% германски мед, 60% мед од Кина,
и да кажеме остаток од 30% мед од Молдавија. И на тој начин сега самите купувачи, да кажеме, еве ви лично, значи кога ќе видите етикетот, може да прочиташ дали добиваш автентичен продукт. Да кажеме, сега во моментот кај нас за жал тоа уште не е регулирано со закони. Но во развиените земји, значи веќе се имат сватено тежината, да кажеме, од фалсификуван продукт што завршува во потрошувачките маркети и на крај кај луѓето. Но и свесноста за тоа дека треба да се користат домашни продукти, квалитетни, нели? Барем јас колку што знам, нели, нашиот регион изобилува со и услови, нели, и можности да се направат квалитетни производи, конкретно квалитетен мед, нели, се произведува. Кој би бил твојот совет за нас како конзументи? Секој конзуматор, односно купувач, да купува мед од локалниот пчелар. Тоа е што си го знае, проверено. Апсолутно, да, тоа е прв чекор кај што ти лично можеш да влиеш на тоа дали ќе бидеш или нема да бидеш сигурно во самиот продукт. Што мислам дека кај нас во последните години се подигна свеста на тоа. Се повеќе, значи, луѓе ги бараат пчеларите да си купат директно од пчеларите мед, отколку во маркетите. Сега популацијата потрошувачката, па како и цената на самиот продукт, исто така може да го диктира, значи дали некој купувач ќе отиде кај пчеларот да купи по одредена цена или ќе се реши од купување во маркет, нели? Најчесто ќе знае, па и тоа е мед. Па и тоа е мед. Тоа. Но не е исто, да бидеме најасно, да. Па апсолутно, тоа може нели и слободно да го кажеме, бидејќи тоа што збориме, друго е да имаш автентичен продукт кога купуваш, значи од локалниот пчелар, бидејќи знаеш дека медот е продукт добен од локалните растенија. Нектарот е соберен. Знаеш од кој регион е, знаеш. Апсолутно. Додека, да кажеме, увозниот мед кој што се увезува, мислим, по слободна економија, нели, се увезува цел свет, било од кој држави станува збор. Не дека, значи, тој не е квалитетен, а дека има процес, дека што може да се манипулира, тоа си е научен факт, значи и за тоа, значи се повеќе и повеќе се прават нови регулативи, нови закони, за да може да се спречи. Да. Како пчелар, кој би бил советот? Еве сега доаѓа летен период, сите сме во природа, се движиме, па случајно ако налетаме на пчелни, како ги кажа? Не знам. Пчелни семејства, пчеларници? Да, во близина, ако се најдеме во близина на пчелно семејство или пчеларник. Мој совет е прво да се дистанцирате, да. Бидејќи, што кажавме на почетокот, за тоа носиме камбилизони и слично. Не е паметно да се изложите, значи, на висока, бидејќи на голем број на уводи, пушто е нелогично и е опасно по здравјето. Што напомнав, значи, од медицинска гледна точка, значи над 200 уводи може да биде и смртна дозација. Пчелниот отров, значи е... Апсолутно, апитоксинот, значи има големо влијание врз човековото здравје во прекумерна количина. Тоа е исто како антибиотик да примате на своја рака во надвор пропишени дози. И никогаш, значи, барам до сега, самите луѓе знаат, никогаш не се движат слободно низ пчеларници или слично. Тоа, значи, се врши дистанца или ако, нели, со релаксација низ природата, па случајно залутате во планина, бидејќи доста од пчеларите сме во планинските региони, изненадано може да налетите. Подобро е, значи, да се дислоцирате од таа локација, да го смените правецот на движење и да не влегувате во ризик, значи, за да бидете нападнати од пчели. Да не ги лутиме пчелите. Апсолутно. Да не ги лутиме пчелите, да, така е. Методи во еве кога се наоѓаш кај вашите пчелни семејства, нели, кај твоите пчели, ајде да кажам, и се случува момент кога тие ќе станат агресивни. Нели, споменавме, има и такви моменти. Што користите за да се смири? Видите, основна алатка при работа во пчеларникот, тоа е демелицата. Демелица представува, значи, основен алат што најчесто за димење како суровина користиме говедски лајна и сушени. Тоа дава некоја смирувачко дејство врз самата пчела. Со димелицата, значи, работиме континуирано
во пчеларскиот ден кога се наоѓаме во пчелите, бидејќи е незамисливо со самото отварање на секоја пчелна заедница или кошница, да кажеме, ние апсолутно ствараме иритација. И сега да ја смириме таа иритација, за да може ние пчеларите да го прегледаме тоа што кажевме како семејство или да утврдиме нешто или без разлика за која намена сме отвориле, значи се користи димелицата, односно димот со тој тип на суровина за да дојде до смирување и пребирање на самата заедница. На еден начин се смирува и иритацијата и како индиректно својство им се укажува дека ќе се работи слично на нив, но тоа не представува опасност за значи уште од самиот старт вие почнувате со прво започнува со палење на димелицата и започнува со работа во пчеларна. А јас мислев дека вие се работите, нема никаков проблем, си имате разбирање со пчелите, па во случај ако нешто се појави некоја, нели, агресивно однесување од некој пчелите, се пали тоа. Не, тоа е од сам почеток се почна. Методи, јас имам многу прашања кои ме интересираат, нели, како не во однос на пчеларството или пчелите, еве, како личност која ќе се најде во природа и во близина на пчела. И ние знаеме, нели, мафтаме со раци, со цел да не знам, да ја тргнеме понастрана, или и како се чувствува, еве, пчелата во тој момент? Кој е... Тоа е, значи, најосновна грешка што ја правиме. Биде пчелата си лета слободно во природата. Таа може случајно да лета околу тебе. Но со не дека мафтање... и да се опасност да не да направи убав. Да. Никош не напаѓа пчелата ако не е загрозена. И сега ние ако почнеме да мафтаме со рака, тоа иницира да тргне во самоодбрана. Тогаш значи се случува значи додека него направи убудот, значи не престанува да лета околу тебе се додека не се заврши нејната работа, односно одбрана на другата пчелна заедница или пчелите. Тоа го мисли како напад, не само личен, туку како општ напад, поготово ако се наоѓаме, нели, во близина на пчеларник. Со цел да го заштити пчелното семејство. Солидарност имате. Да, пчелите тие го бран... значи само пожртвуваност, бидејќи самата пчела со убудот, значи изумирмо. Бидејќи со еден убод и таа умира. Да, апсолутно, бидејќи иглата што е на отровната жлезда се закачува на нашата кожа и со излетување на пчелата таа ја повлечува, дел од органите остануваат кај нас. Тоа што го гледаме најчесто, нели, дека иглата ти стои. Со самата игла се делуваат органите, таа пчела изумирува, но тоа го прави пожртвуваност за да ја спаси пчелната колонија. Има ситуации подоцна да не нападнат рој пчели? Апсолутно, зошто е тоа која ситуација? Со сам обод. Значи, со иницирање, односно влачењето преку жлездата на апитоксинот, се испуштаат феромони. Тие феромони стануваат препознатливи за другите пчели, кои што може да тргнат во напад. Најчесто према вас ако сте во близина, значи на пчеларникот, или ние пчеларите кога работиме како иритација од фермонско, значи може да се случи поголема количина на пчела да излето, значи од самото летало од кошницата, се со цел да направи инвазија, односно напад на трапникот. Од една страна. Ако те почувствуваат како натрапник, нели? Ако тие се осетат во Ако тие се осетат, да, опасност. И доволно е, значи, еден или неколку убоди, се испушта феромонот кој што е осетлив за нив, благодарение на разните сетила што ги имаат, и тргнуваат и другите пчели во напад. Рој пчели. А тоа ние луѓето што знаеме, ако видиме пчела, викаме сол, деме ќе избега пчелата. Тоа нека остане како мит, не дека помага, да. И уште едно прашање имам. Дали парфеми или мириси за тело, нели, некои посебно привлекуваат пчели? Да, од аспект привлекуваат и стварат иритација. Ако се најдеш во непосредна близина, бидејќи тоа е несвојствен мирис за нив на природната околина и може да го сметат како делумично и напад, како опасност, па за заштита може и тоа. Затоа најчесто ние пчелари, кога одиме во самите пчеларници, не користиме никаков тип на мирис, значи не се ставаме парфеми по пчеларници. Не смееш да се дотараш на мириса кај пчелите, тоа не. Да кажеме со чиста гардероба, за да не иницираме таква несвојствена појава на мириси во пчеларникот, со тоа да создадеме иритација на пчеливе, па да
извршат и напад. А чувствуваат пчелите вознемиреност некогаш кај вас или како треба да се однесувате кога одите кај пчелите? Апсолутно секоја промена во нивната средина значи ги вознемирува. Но најспецифично може да се каже дека вознемиреноста во пчеларникот, ние пчеларите ја приметуваме што пчеливите имаат голема способност предвремено да ја предвидат климата. Значи може да се случи, се наоѓаме во пчеларникот, работиме. И наеднаш се случува нешто како инвазија да ги иритира нешто, а времето е убаво. Но подоцна сваќам дека за 1 сат доаѓа бура. Тие не јавуваат, да, значи. во пчеларникот може предвремено да ја осетат и се дига како што кажуваме некоја узбуна, некој не својствен лет околу пчеларникот, доаѓа до масовно пребирање на тие пчели работнички во самите пчеларници и станува значи премногу голема популација во воздушниот простор и тогаш осеќаме и веќе ние искусните пчелари знаеме дека може да се случи во близина некоја промена на времето. И вие се повлекувате? Па веќе сме спремни дека нешто не е во ред, започнуваме со затварање на тие кошници што се отворени, пребирање на опремата. Значи да се заштитите пред се вие, нели? Да, бидејќи замислете се, ако дојде и не време и плюс со секој отварање ние извршуваме иритација на пчелите, тоа не би било добро за самиот пчелар, односно таа прекомерна иритација ќе тргне во напад на пчеливе за самоотбрана. Така. Пчелите не се опасни, но си имаат свој ред, дисциплина, се организирани и треба само да го почитуваме тоа кај ни. Да, почитуваш нивниот ред, го почитуваш нивниот простор и нема некоја делумична опасност, но ипак мој предлог е за сите пчелари, дури едни пчелари, исклучително да користат значи опрема од типот на камбилизони и ракавици, не да се впуштат, бидејќи многу лесно може да станат алергични, ако на почетокот не се, но со континуирано добивање на обуди значи и внесување значи на апитоксинот во телото може да се случи со иритација или да станеш трајно алергичен. Ако не си бил, може после неколку обуди да станеш може да се случи тоа, да. Алергичен. Не мора да значи да си алергичен од раѓање. Може да подоцна самиот организам да избие тип на алергија, што може да се случи тоа да биде доживотна алергија. Ми каже уште еден податок неофицијално пред подкастот. Мери убаво е еднаш или 2 пати годишно и да имаш убот од пчела. Да, науката е сложна тоа, 1 до 2 убоди било кој човек, значи годишно 1 до 2 убоди да биде, бидејќи самиот апитоксин представува и суровина во фармацевската индустрија. Да кажем, автоматски ти имаш внесено како лек. Да. Не дека сега ние треба да бараме пчели да не каснат, но не е страшно. Верували или не, за барање на пчели многу пати кај мене се случило да бараат некои пријатели или познаници кои што имаат реума или проблем со кичма, да ги однесам намерно во пчеларник и да им направам 2 до 3 убуди во тој дел од телото. Сериозно? Колку тоа, да, апсолутно, да. Сега не кажем колку тоа е со 100% ефект, но знаеш, луѓето читаат, па размислуваат, па викат зошто да не сум алергичен, нели, па ќе пробам, може да ќе има ефект. Значи може да делумично апитоксинот делува, но не дека ќе изличи нешто во тој, но се случува, да, има. Има. Не само споделуваме искуства. Убаво е да се знае, нели, да, убаво е да се знаат тие сами имаат побарано, значи тоа да им го направам. Така. Методи, јас ти благодарам. Мислам дека јас научив многу денес, премногу информации за пчеларството и за пчелите. Интересно ми беше момент. Пчели работнички. Навистина се вредни и важи тоа, нели, знаеме да кажеме, вредна си како пчелка по цел ден работи. Значи тоа од таму произлегува. Од таму потекнува, да, баш буквално таму потекнува. Има ли некој друг мит кој што не го спомнавме во разговорот, од кој треба, нели, да појасниме дека не е точно, не е баш така? Мислам дека спомнавме се и како најголем мит, пак стои тоа, значи дрвена или метална лажица, значи тоа ќе си остана како мит, да, не е научно нешто докажено или образложено зошто е едното или другото. Така. Не е битно со што, битно е да се конзумира барем по една лажица на ден за нашето здравје. Апсолутно. Не те прашав, спомнавме деца,
може да се конзумира и кај децата? Апсолутно, Нели, но имаше една дискусија кај мали бебиња, например, да не се дава. најчесто треба да се запази тоа до 1 година старост да не се дава. Зошто? Зошто? Бидејќи тоа процес тек едност на развој на самиот организам кај бебе. Што напоменавме, значи различни формулации, различни типови на шеќери, што потекнуваат од тоа различно може да вршат импакт на дејството врз имунолошкиот систем кај децава. Значи што е, но ипак од 1 година па нагора слободно може да се дава, но во помали количини за разлика од возрастен човек. Возрастен, така, добро. Сега ми е јасно. Како мајка морав и тоа да го прашам. Техника, ако немате други прашања, може да се одјавиме. Има? Методи, фала ти за овој прекрасен разговор. Јас ти посакувам среќа, успех и многу успеси нели во тоа што го работиш. Знам дека пчеларството ти е како не само хоби, ми кажа Мери, почна како хоби, нели сега го развива во професија. Да. И се надевам дека ќе се развиваш со твојата професија уште повеќе. Се надевам. Благодарам. И ќе се видиме во иднина во некој нареден подкаст, ќе разговараме уште. Јас мислам дека има многу теми на кои може да се дискутира за пчелите како најважното суштество во светот. Апсолутно. Може така да се каже. Да, благодарам. Благодарам и на вас за вниманието и се гледаме секако наредниот подкаст.